Џудо клубот Гладијатор од Кочани заедно со уште два други клуба учествуваа на меѓународен џудо куп што се одржа во Косово, а кој што беше во организација на Европската џудо унија и на џудо клубот од Косово. Две репрезентативки на џудо клубот Гладијатор постигнаа одлични резултати. Стефанија Павлова во категоријата пионери го освои второто место, а Мина Ташкова во голема конкуренција во категоријата на јуниори го освои четвртото место. Наредни чекори ни се подготовките за Балканските првенства кои што ни претстојат, каде што овие две репрезентативки треба да учествуваат на заеднички камп припреми, кои што би требало да се одржа наредната седмица во Михајлово. Потоа следуваат Балканските првенства, кои што за пионери ќе се одржат во Црна Гора, а за јуниори ќе се одржат во Босна и Херцеговина. По завршувањето на овие натпревари ќе следува полагањето за појаси и уште неколку меѓународни првенства, пошто ќе следуваат и летните подготовки во техничка организација на џудо клубот Гладијатор, пошто ќе се заокружи уште една успешна сезона. Понатаму ќе следуваат уште неколку балкански првенства на кои ќе учествуваат кочанските џудисти.